Лето како од хорор филм за пожарникарите од регионот, особено август се надминал со пожари. Од почетокот на месецот до сега се регистрирани над 150 пожари на отворено. Дневно пожарникарите од истокот гаснати по шест пожари. Најмногу работа има во Штипско, каде овој месец, кога во прашање е огнот, е исклучително лош. И покрај апелите што ги даваме и на земјоделците, и на сточарите, значи, бројот на пожарите од лани па до денес е зголемен. Значи, месецот не поминал, имаме некаде 67 пожари некаде на отворен. Ништо подобро не е ниту во Пробиштип. И статистички се водиме на кај најголем број на пријави за пожари на отворен простор се јули и август. Јун месец имаме некаде околу шест пријави за пожари. Јули имаме негде 12 и август, до 20 август негде околу шест пријави. Кочанските пожарникари пак работат на три фронта. Тамошните пожарникари, освен во Кочани, гаснат и во Зрновци и Чешиново Облешево. Овие две општини се земјоделски, што значи многу простор под жито и запалени стрништа. Од почетокот на месецот до сега имаме регистрирано 12 интервенции, четири се на територијата на Облешево Чешиново со пожарна површина од 36 хектари. Покрај честите апели, како што рековме, во текот на изминатиот период на неколку наврати побаравме помош од локалната самоуправа на Чешиново Облешево за поактивно да се вклучи во рамките на овој сегмент, за да може превентивно да се дејствува на територијата на Облешево Чешиново, како би се намалиле бројот на интервенциите, но исто така и бројот на пожарната површина која што се јавува во текот на изминатиот период. До крајот на летото има уште многу, што значи дека опасноста од пожари сѐ уште е голема. Потврда за тоа е состојбата од пред два дена, кога во исто време се гаснеа два пожари во Штип, еден во Жиѓанци со вкупна површина од над 100 хектари, а гореше и куќа во Берово.